Ковид пандемијата годинава ги натера македонските граѓани да се свртат кон домашните зимски туристички центри. Поради ограниченоста да се патува без ПЦР тест надвор од државата, атрактивни се туристичките капацитети во Маврово, Попова Шапка, Берово, Крушево. За разлика од минатото, годинава особено атрактивна е Попова Шапка, бидејќи таму има снег, а работи и ски центарот. За разлика од претходните години, оваа година интересот за новогодишните празници беше многу помал, за разлика од претходната година. Меѓутоа, сепак имаше заинтересираност за нашите туристички центри, Крушево, Маврово, Попова Шапка. Од туристичките агенции велат дека за дочекот на Нова година надвор од нашата држава немало голема заинтересираност. Заинтересираноста, како што кажав претходно, беше слаба. Меѓутоа, имаше реализирани екскурзии и дочек на Новата година за Истанбул, во многу помал број, за разлика од претходните години, но сепак имаше заинтересираност. Туристичките агенции кои беа први на удар од ковид кризата и кои сѐ уште чувствуваат сериозни последици од неа, велат дека има интерес за патување во домашните рекреативни центри во туристичките места во земјава. Додека патувањата во Банско и Боровец во соседна Бугарија, кои со години наназад беа топ дестинација за зимување, сега се намалени поради задолжителниот ПЦР тест. Има граѓани кои сакаат да патуваат и на Копаоник и Златибор, но сепак нивниот број е минимален.